Врнежите од дошт во изминатите неколку дена се добредојдени за земјоделското производство, посебно пред сеидбата на оризот во регионот, пред се поради фактот што дојде до наважнување на земјиштето, па полесно ќе биде полнењето на нивите, велат од водостопанската подружница Брегалница Кочани. Сепак, тоа битно не влијаело врз подобрувањето на хидролошката состојба и на покачувањето на нивото на браната Калиманци, што ќе влијае врз капацитетот на хидросистемот. Мора да кажеме дека ова вода е многу малку, односно дури незначителна во однос на нашата акумулација. Ако дотокот минатава недела беше нешто околу 2 кубика, денес е околу 2,9, што значи дека во овој период од годината е многу слаб. Воопшто не се ни мрдна котата на бранава. Состојбата е повеќе од загрижувачка. Ние се надевавме дека ќе биде лоша, се спремавме, во излегува дека е уште полоша тоа што предвидувавме. Год се вели дека продолжува поставувањето на бентовите за зафаќање на проточните води од реките, кои се на најниско можно ниво за овој период од годината. Токму поради тоа, бавно и тешко оди поплавувањето на земјоделските површини, што се предвидени да се сејат со ориз. Во меѓувреме, редовно се одржуваат состаноци со земјоделците заради договарање како понатаму да се реализира планот за наводнување. Од самите разговори сфативме дека и самите земјоделци веќе ја знаат ситуацијата. Веќе свесни сме сите дека сме во една лоша ситуација. И еве да се надеваме дека наредниве 3 дена, мада со оглед на тоа дека ги следиме нели на интернет порталиве повеќе од 25 литри, мислам дека нема да има повеќе вода на овој регион и тоа е многу малце, па би требало со добра волја да видиме околу 1-2 мај да очекуваме некои наредни дождови. Како и да е, во скоро време, значи до 1 мај сигурно нема да биде пуштена водата од акумулацијата, од системот, некаде очекуваме според нашите пресметки после 1 мај да истакнеме сообщенија дека ќе пуштаме вода. На состанокот во водостопанската подружница Брегалница дојдоа представници на земјоделците и нивните здруженија, кои се согласија дека хидролошката состојба во регионот е загрижувачка. Со максимална координација помеѓу водостопанското предпријатие и земјоделците, дека сепак ќе се успее да се ова наводнителна сезона да се заврши успешно, веруваме дека и овие дождови колку толку ќе допринесат во ублажување на сушите, односно ќе се намали, да речеме, 1-2 полевања со оглед на тоа дека е зголемена влажноста. И верувам дека и Бог ќе не биде наклонет во иднина дека ќе има соодветни дождови, нели врнежи и така натаму, и дека наводнителната сезона ќе се заврши во оптимален рок. Површини има, ако вака биде, што знам, ако врне, има површини што нема да ги биде за ниједна култура. И луѓето се оставени во една неизвестност. Ни пролетна, значи ни ориз, ако се одбијат, ни пролетнина не може ништо да се сее. Тоа гарант. Ја не знам да ќе опасна работа. Бог нека ни помогне, нема што друго да кажам. Од водостопанската подружница Брегалница рекоа дека координацијата и состаноците со земјоделците ќе продолжат и во наредните денови, при што од нив ќе бараат навремено засејување на оризот и максимално искористување на расположливите количини вода што се зафаќаат од реките. Пуштањето на водата од акумулацијата што се најавува после првомајското празнување ќе важи и за левиот и за десниот магистрален канал, а за што ќе има дополнителни информации.